Добро вечер, драги гледачи. Ова е почетокот на најновото издание на Дневникот на Телевизија Плюс. Еве ги кратките најави за денеска. Успешно заврши аеросоциализацијата. Браќа Миладиновци кај Соколана ќе добие парно грејење. Кожаркарски клуб Куманово го совлада Кожув. За 30 до 70% на одредени места била намалена загаденоста на воздухот во градот при спроведувањето на аеросолната метода, покажуваат резултатите кои денеска беа презентирани од страна на надлежните. Според градоначалникот Максим Димитриевски, ваквата метода ќе се спроведува и во иднина со оглед на позитивните резултати кои ги дава, но и фактот дека за неа не се потребни големи финансиски средства. Успешно заврши аеросолната метода која Општина Куманово во изминатиот период ја спроведуваше како мерка против загадувањето на воздухот во градот, а во соработка со Факултетот за информатички науки и компјутерско инженерство и Факултетот за земјоделски науки и храна. Во кружната сала на поранешен комитет денеска беа презентирани резултатите од спроведувањето на методата од страна на представници на институциите кои ја спроведува. Според градоначалникот на Општина Куманово Максим Димитриевски, методата на одредени места го намалила аерозагадувањето за 30 до 70%. Методата е ефтина, значи се спроведува со вода, без никакви засладувачи, додатоци или дополнителна хемија, што значи 100% еколошка и потребни се одреден број на возила, приклучна механизација и подршка во сообраќај за да истата биде спроведена и Куманово дефинитивно ќе ја применуваме оваа метода, ќе пристапиме во набавка на таков тип на опрема, ќе побараме и подршка од државата да набавиме соодветни апарати и верувам дека следната година ќе успееме со ова метода делумно да го намалиме загадувањето. Според првиот човек на Куманово и годинава ќе продолжи озеленувањето на градот и ќе се засадат нови садници, а воедно ќе продолжи и проектот Засади живот за живот, кој за секој новороденче предвидува по една садница која родителите треба да ја засадат, а на тој начин да засадат и нови 1200 садници на територијата на целиот град. Како долгорочна мерка се предвидува гасификацијата. Генералната стратегија, а тоа е гасификацијата на нашата општина, кој што ќе продолжиме со ширење на дистрибутивната мрежа на газ. Веќе донесовме одлука на Советот, даваме 150 евра субвенција на секое домаќинство да направи гасификација во својот дом, но при тоа морам да напоменам дека имаме технички можности само таму во тие делови на градот кои што имаме инсталирано веќе претходно цевководна мрежа. Според професорот Живко Давчев од Земјоделскиот факултет, најдобри резултати имало на местата каде загадувањето било најголемо, а со самата примена на методата од 55 до 70% истото било намалено. Методата ни даде едни, да речем, добри резултати, поидовни, изненадувачки резултати од тој дел и сме задоволни од она што постигнавме во општината, од соработката што имавме со институциите, со општината Куманово. И тоа даде повод, значи, за наредниот период да се направи одредена план, корекција, акционен план, долгорочно, ова метода да се применува и покрај ова метода да се обезбедат и други методи. Постојат многу методи. Основата е, значи, како ние правиме програмата, основата е да се лоцират кои се загадувачите. Значи, не е само да се прочистува ваќко, да се малава загадувањето. Загадувачите се јават од повеќе извори, дали од патнички возила, дали од горење на несоодветен горив материјал и така натаму, што тенденцијата на градоначалникот за воведување на плинот за грејење ќе даде една, да речем, доста важен сегмент во основата за намалување на загадувањето. Градоначалникот Максим Димитриевски упати апел и до Министерството за здравство да изготви план Општата болница Куманово да се приклучи на гасификационната мрежа со оглед дека е еден од поголемите загадувачи. Повторно апелирам, јавното предпријатие Куманово Гас и Општина Куманово се комплетно подготвени да го подржат проектот за гасификација на нашата болница и од страна на менаджерскиот тим исто така постои желба да се стори тоа, доколку Министерството за здравство одреди и определи одредени средства за гасификација на тој објект, треба да изготви проектна документација, да аплицира и во најкус можен рок би се впуштиле во реализација на тој проект. Куманово е подготвено да обезбеди на вакви потрошувачи газ. Инаку, точно податокот дека Кумановската болница со застарениот начин на
затоплување е еден од најголемите загадувачи во нашата општина, но првенствено најголемите загадувачи сме токму ние граѓаните кои што согоруваме се што ќе стигнеме и согоруваме несоодветно огревно дрво со одреден процент кој што е над дозволена влажност за тоа што истото дрво при согорување создава соодветни честички кои што ни штетат на сите нас. По завршувањето на презентацијата се одржи кратка дискусија со представниците од Министерството за животна средина и просторно планирање за мерките кои треба да се преземат понатаму, а воедно градоначалникот Димитриевски им додели благодарници на СВР Куманово, територијалната противпожарна единица и останатите учесници во процесот на аеросолизацијата. Вчера околу 13 часот и 45 минути на регионалниот пат Куманово-Скопје, патничко моторно возило Volkswagen Passat со кумановски регистарски ознаки, управувано од 64 годишен кумановец, удрило во 17 годишен пешак од село Орланци, општина Рачиново, информираат од Министерството за внатрешни работи. Во незгодата со тешки телесни повреди се здобил пешакот, кој со друго возило бил пренесен во општата болница Куманово, откаде како итен случај е препратен во комплекс клиники Мајка Тереза. Извршен увид на местото на настанот. Основното училиште Браќа Миладиновци доби грант од Јапонската амбасада за реконструкција на објектот во близина на Соколана. Според подпишаниот договор, проектот треба да се реализира во рок од една година, почнувајќи од 1 април 2018 година. Објектот во близина на Соколана од основното училиште Браќа Миладиновци ќе се реконструира со 44.779 евра од Јапонската амбасада, информираа денеска надлежните од училиштето. Ќе се постави парно грејење и ќе се замени на дворешната столарија, подови и врати на училниците. Оној договор кој е потпишан од 1 април 2018 до 1 април 2019 проектот треба да се реализира. Реално очекувам дека тоа ќе биде во летните месеци кога учениците се на распуст за да има можност објектот од 1 септември да стартува со парно грејење. Овде УСАИД некаде околу 40.000 долари инвестираше во столарија на дворешна, сите училници ни се и ходници сменети. Не останува само едната страна која сега ќе ја довршиме во интерес на учениците за подобра работна средина, за подобро творење на учениците и нормално за одржување на самиот објект. А имаме и втор проект на Министерството за труд и социјала кој се однесува за посебни паралелки, односно доградба на центар за деца со посебни потреби за целодневен. Така да очекуваме и тој проект во текот на оваа година да се реализира, ќе биде отворен за сите деца во градот со посебна попреченост, додека ќе го користат и нашите ученици кои учат тука. Од оваа инвестиција особено корист ќе имаат учениците, но и професорите, рече професорот по математика Дафина Јосимовска. Особено ми е драго што овој проект нашето училиште го има добиено од страна на Јапонска амбасада и за нас ќе представува многу приоритет, многу поволности при работата за учениците исто така, за нивните родители и за тоа што тие ученици толку време се греја, се затоплува во ова училиште на дрва, а од тоа имаше многу неповолности, а сега ќе има многу приоритет во работата и на децата и на професорите. До сега учениците се затоплуваа на дрва, а со новиот проект одговорните од училиштето се надеваа дека ќе обезбедат соодветни услови за затоплување. Во овој објект што заеднички го користат двете централни училишта Браќа Миладиновци и Крсте Мисирков, настава следат 340 ученици од прво до петто одделение. Објектот е граден во 50-тите години на минатиот век. Прво го користеле ученици од средното економско училиште, кои во раните 70-тите се префрлиле во нов објект, а овој го отстапиле на користење на двете училишта. Јапонската влада додели неповратни грантови за 9 македонски институции во рамки на програмата Грант помош за поддршка на мали проекти за човекова безбедност, за што одвои 428.066 евра. На 11 март годинава, половина час по полноќ од страна на секторот за внатрешни работи Куманово во координација со Крим полиција пред Министерство за внатрешни работи, Државен пазарен инспекторат и Управата за јавни приходи извршена е акцијска контрола во угостителски објект во село Слупчале. Контролата е извршена по претходно изготвен план поради сомнение дека во објектот престојуваат странски државјани кои работат во локалот и дека во истиот се вршат незаконски дејствија. Во угостителскиот објект затегнати се 9 женски лица
од кои 3 од Република Македонија и 6 девојки од Албанија и Косово кои се лишени од слобода. За случајот известен е јавен обвинител. Државен пазарен инспекторат констатирал дека наведениот објект работел без дозвола за работа, а управата за јавни приходи дека во локалот не се издаваат фискални сметки, при што се пронадени 33.950 денари, 90 евра и 100 српски динари. Општина Куманово во рамките на своите финансиски можности секогаш ги поддржува категориите во социјален ризик. Освен што ги субвенционира сметките за потрошена вода и изнесување смет, финансиски го поддржува и дневниот центар Порака наша, инклузијата на децата роми во градинките и слични проекти. 23 милиони и 200 илјади денари потрошила Општина Куманово минатата година во делот на социјални трансфери. Поддршката на лицата во социјален ризик продолжува и во 2018 година, велат надлежните. На последната седница делот советниците од опозицијата ги интересираше дали од предвидените средства за субвенционирање на сметките за вода и изнесување на смет остануваат вишок, кои евентуално би можеле да се употребат за вклучување на дополнителни граѓани во социјален ризик, кои би биле слободени од овие давачки. Дали во меѓувреме направивте математика? Конкретно за вода. 900 денари е озбилна сума со која се може да се плати вода далеку над просечната потрошувачка на едно семејство. Ме интересира дали имате сонтажа дека за тие и тие луѓе се плаќа толку и толку вода. Колку тоа реално они прават трошоци? И зошто тоа го? Или пак за ѓубрарина, 300 денари е за така една стамбен простор од, па не знам колку ќе му дојде тоа, веќе 780 квадрата во зградите, што е. Ме интересира, дали има простор, ако сте направиле математика, во тие средства буџетски кои што изнесуваат сума сумарум 22-3 милиона, така, да вклучиме уште луѓе. Има случаи каде што одредени семејства, значи, не стигаат до тие 900 денари, меѓутоа има и семејства кои што ги и надминуваат тие 900 денари, што значи дека она што е над тоа директно си плаќаат на јавното предпријатие, водовод во случајот за вода или чистота и зеленило во случајот за изнесување на смет. Инаку по однос на вклучување на други лица, како што знаете, следната точка на дневниот ред е помош и поддршка на самохрани родители, тоа е нова категорија, инаку има точно определени законски категории кои што се субвенционираат, тоа се приматели на социјална парична помош, стечени работници, приматели на постојана парична помош и слепи лица. Така да во овој дел и оваа година сега, кога беше пријавување, единствено е намалено нешто во делот на стечените работници заради тоа што се опфатени со законот со што беше донесен. Како што информира раководителот Божиновски, Општина Куманово минатата година за инклузија на деца роми во градинката Ангел Шајче издвоила 180 милиони денари, за дневниот центар за лица со интелектуална попреченост Порака наша 1,5 милиони денари, а толкова сума пари се предвидени за оваа година. Исто така продолжува и финансирањето на проектот Моќно образовно партнерство со 385 илјади денари и проектот Социјални права на ранливи групи што се реализира во соработка со Германското друштво за интернационална соработка ГИС врз основа на меморандум за разбирање, поддржан со 1 387 550 денари. На 28 април ќе се избира нов председател на Друштвото на писателите на Македонија. Кандидатите за председател на Друштвото на писателите на Македонија и за председател на собранието на Друштвото на писатели на Македонија своите програми треба да ги достават во канцеларијата на Друштвото од утре до 27 март најдоцна до 12 часот. Покај председател на Друштвото, членови на председателството и председател на собранието на Друштво на писатели Македонија ќе се избираат и статуарна комисија, комисија за финансиско работење и суд на честа. Новој Висок собир на македонските писатели ќе се избира и собраниски одбор во кој ќе влезат по еден писател од секоја општина во која живеат и создаваат автори кои се членови на Друштвото на писатели на Македонија.
Кошаркарите на Куманово викендов на домашен терен го совладаа составот на Кожув од Гевирија и се искачија на третата позиција на табелата во домашниот шампионат. Шанса да играат на надпреварот добија и младите кошаркари на тренерот Александар Петровиќ, откако претходно синобелите направија водство од 30 поени. Кошаркарите на Куманово се искачија на третата позиција во табелата, откако на домашен терен викендов го совладаа составот на Кожув од Кевгелија со резултат 87-74. Серијата од три победи на Кожув ја запре составот на Александар Петровиќ, кој имаше исклучително добро прво полувреме. Куманово ја оправда фаворитската улога и по само 5 минути игра направи двојно водство со резултат 16-5, кое постојано се зголемуваше. По само 10 минути на паркетот кумановци имаа реализирано 30 поени, наспроти 13 на гевгеличани. Маестрални кошаркарите на тренерот Петровиќ беа и во втората четвртина, кога фрлија повторно 30 поени, па на полувреме се замина со резултат 60-32, со што веќе беше јасно дека Кожув не може да изненади. Убедливата предност кумановци ја искористија за релаксирана игра во второто полувреме. Гостинскиот состав успеа малку да ја стопи негативата во која длабоко потона во првите 20 минути од средбата, па во завршницата се влезе со резултат 75-50. Последната четвртина донесе голема разлика во резултатот. Кумановци дадоа двојно помалку поени од гевгеличани, меѓутоа беа свесни дека не треба да ја убијат желбата на противникот да се бори за плейофот од сезоната, па играта релаксирано ја заврши под младокот на Куманово, а Кожув успеа да намали на резултатска негатива на 87-74. Тренерот на Куманово Александар Петровиќ потенцираше дека не треба да се подценува ниту еден противник, но изрази огромно задоволство од позитивниот дух кој владее во составот на Куманово. Водиме степ бај степ, што би рекле, од утакмица до утакмица. Играме добро. Малце на крајот им дадов шанса и на помладите играчи да осетат терен. Тоа е. Следна утакмица е у Битола, треба се припремиме за Пелистер. Нема подценување на противник. Видовте и сами од... за 5 минути од 30, разлика дојде на 15. Добро. Им честитам на екипата на Кожув на добри резултати пред наша утакмица. Задоволен сум од атмосфера у екипа, добро се работи, се поштуваат принципи во играта, тоа е најбитно. Идеме од утакмица до утакмица. Ја би сакал на крај да завршиме во плейофот, ако биде вака атмосфера у тимот, ваква работна атмосфера, ваков пристап на утакмици, мислам дека тоа ќе го и заслужиме на терен да играме плейоф, да бидеме меѓу први 4 екипи у Македонија. Репрезентативниот тандем Бобан Стајич и Адем Мекич со 20, односно 15 поени беа најефикасни во КК Куманово, додека со 12 поени заднив следува Александар Штериов. Во составот на гостинската екипа со 14 најдобар беше Мишковиќ, а со поен помалку Нацевски. Со оваа победа Куманово го претекна гостивар во табелата и го зазема високото трето место за екипите на Работнички и Блокотехна. Следниот надпревар го играат на гостински терен против Пелистер од Битола. Ракометарите на Куманово бележат пораз во 15-тото коло од машката ракометна лига, откако вчера на гостински терен беа совладени од составот на Партизан. Солидно прво полувреме имаа кумановските ракометари, кои го завршија со 1 поен негатива, односно резултат 14-13. Заморот кај избраниците на тренерот Александар Атанасовски пристигна во вториот дел од средбата, кога остварија помалку поени од својот противник, па мечот заврши со резултат 31-27. Со овој надпревар кумановци се наоѓаат на седмата позиција во табелата со 6 победи и исто толку порази, додека три од надпреварите се со нерешен резултат. Во продолжение следуваат вестите од Македонија. Новинари денеска протестираа пред владата поради заканите против председателот на Сдруженијето на новинари на Македонија Насер Селмани од страна на висок партиски функционер на коалицијскиот партнер во владата ДУИ. Новинарите носеа транспаренти на кои беше испишано «Копилињата нема да стивнат, слободните медиуми не може да бидат замолчени, па ако тубива, зарем не?» Селмани порача дека новинарите постојано се изложени на закани и притисоци и се спроведува цензура по телевизиите. Председателката на ССНМ Тамара Чаушиди се изјави дека нападот врз Насер е напад на сите новинари, побара полициска заштита за него и пристапување на обвинителството. Протестите беа во организација на самостојниот синдикат на новинарите на Македонија.
Граѓаните на Македонија и на Босна и Херцеговина од денеска ќе може да патуваат во двете земји само со лична карта. Спогодбата за оваа можност ја потпишаа денеска премиерот Зоран Заев и председавачот на Советот на министри на Босна и Херцеговина Денис Звиздиќ. Премиерот Заев на заедничка пресконференција истакна дека ова е веќе пракса што Македонија ја воспостави претходно со Србија и со Албанија. Покрај олеснување на движењето на граѓаните, со денеска потпишаниот договор се олеснети и условите за учениците од основното и средното образование, како и за студентите кои ќе учат под еднакви услови како домашните. Школарината ќе биде еднаква како и за домашните студенти. Заев истакна дека Македонија и Босна и Херцеговина испраќаат порака оти сериозно се посветени на развивање пријателски односи во соседството и за сплотен регион насочен кон европски перспективи. Премиерот Зоран Заев очекува неделава да биде затворено прашањето за законот за употреба на јазиците. На заедничката пресконференција во владата со председавачот на Советот на министри на Босна и Херцеговина, Заев рече дека дебатата за ова прашање е отворена веќе 9 месеци и треба што побрзо да биде затворена. За пораката од лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски дека неговата партија ќе даде поддршка за реформските планови на СДСМ ако законот за јазици биде повлечен од собраниска процедура, Заев оцени дека станува збор за копи-пейст од изјавите на поранешниот партиски лидер Никола Груевски. Времето во Куманово денеска беше облачно со слаби врнежи од дожд. Максималната температура денеска изнесуваше 19 степени, а минималната 6. За утре метролозите најавуваат умерено облачно време. Дневната температура ќе достигне до 14 степени, додека утринската ќе се намали до 6 степени Целзиусови. Ова беше се што ви подготвивме за денешното издание на Дневникот. Следете ни утре во исто време, а до тогаш останете во добро расположение со Телевизија Плюс. До видување!